Večerva dođete da mi vidim ove maske i ja sam mi rekla da kao večerva dođete da mi postavim na site maske i во овие неколку дена прилеп да живе во Мајтапот и во Шега. Значи... Оставиме све тоа на што се случувало во изминатите денови, во овие денови, значи да и се препуштиме на Шегата, на Мајтапот, да се препуштиме на она што го викат прилепчани, раскалашеното однесување, меѓутоа да завршиме во недела. И секако да си простиме доколку сме сгрешиле во недела навечер. Почетокот на карневалот, значи започна со прекрасни изложби. Првата изложба беше отворена во 12 часот денеска исто во Домот на културата на основците и средношколците, а продолжение на таа изложба и ова исто така прекрасна, би рекол и професионална изложба на госпоѓа Жаклина Костовска, која изработила прекрасни венецијански маски, што значи градот под Марковите кули овие неколку денови живеј во чест на карневалот, една вековна традиција и се надевам дека ова година ќе биде најмасовно поддржана сите генерации. Значи ова е мојата прва самостојна изложба, прва, а чувството е убаво. Малци имав трема, тремата помина, гледам дека луѓето добро реагираат и стручните лица што се тука присутни и тоа ме исполнува. Сепак се јас сум аматер што многу се труди.